Благодарам за присуството. Денеска ќе продолжиме околу скандалот за странското сомнително советување на Социјалдемократскиот сојуз и на Стево Пендаровски од страна на контроверзниот странски консултант Асаф Исеин. Имено овие денови излегувам со сознанија кои што се поврзани со неговата спорна улога во македонските избори, парламентарни и претседателски. Изминативе денови Стево Пендаровски призна дека се среќавал со Асаф Исеин и кажа дека тоа го направил како состанок со лице кое што е ангажирано од страна на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Во исто време, претседателот на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, Димитар Ковачевски, демантира дека има таква работа. Но фактите го говорат токму спротивното. Имено, во последните 20 дена, повеќе од 10 дена, ова лице, Асаф Исеин, е присутно во Скопје и е често виден гост во седиштето на СДСМ. Па се поставува прашањето, дали би можеби е заинтересиран за македонско државјанство после кое што би се зачленил во СДСМ затоа што верува во нивната програма, или можеби вистината е она што го кажува Стево Пендаровски, а тоа е дека е ангажиран од страна на Социјалдемократскиот сојуз. Имајќи предвид дека имаме сериозни сознанија дека е ангажиран од страна на Социјалдемократскиот сојуз, очигледно е дека Пендаровски и Ковачевски се фатени на дело како едниот и другиот лажат за ангажманот на ова лице. Прашањето кое што до денес не го одговорија е кој го плаќа ова лице и зошто договорот со него не е евидентирано од страна на Социјалдемократскиот сојуз како што прават политичките партии обично кога ангажираат странски консултанти. Колку чини неговиот ангажман? И дали можеби тој е платен од страна на некои надворешни држави и странски држави кои што би сакале да се вмешаат во изборите во Македонија? И дали знаат дека со ова прават тешко кривично дело, доколку е така, или можеби го плаќаат дома од домашни извори, но не преку сметка, туку можеби оди плаќањето во кеш, што е исто така тешко кривично дело. Второто прашање кое што се наметнува е која е неговата улога овдека и што точно треба да прави. И трето, да поставам ново прашање и да фрлам нова ракавица. Дали е вистина или не дека ова лице има локална поддршка од страна на најмалце една маркетинг агенција која што спроведува анкети и една PR агенција која што снима спотови? И дали главното седиште на оваа екипа која што му помага пред се во делот на снимање на видео спотови, кои што масовно се споделуваат овие денови и се со црна кампања за ВМРО-ДПМН, дали седиштето на овие лица кои што ги снимаат спотовите е во еден хотел на кејот на Вардар? И каква е нивната улога? Така што е фрлена ракавица со ново прашање со кое што сакаме дополнително да се разоткрие улогата на ова лице. Благодарам, повелете ако има прашање. Благодарам, има прашања од повеќе медиуми кои што можам да ги сублимирам во едно, однос на тоа дека веќе се познати поголем број на носителите на листи во речиси сите изборни единици, освен во петката, и дали се има донесено одлука кој ќе биде носител во петка и кога ќе се случи промоција на кандидати, имајќи предвид дека во недела се промовира програма. Во однос на носител во петата изборна единица, можам да го потврдам Ѓорѓе Сајковски, генералниот секретар на ВМРО-ДПМН, за носител во петата изборна единица. Сметам дека имаме одлично решение. Тој долги години беше еден од најуспешните претседатели на општински комитети во ВМРО-ДПМН, го водеше општинскиот комитет во Кичево, кој што секогаш постигнува фантастични резултати за ВМРО-ДПМН. Како генерален секретар е дел од ова нова приказна на ВМРО-ДПМН, која што ќе значи убедлива победа на претседателските и парламентарни избори, така што во петката одиме со Сајковски. Промоцијата, согласно законските правила, прво треба да ги доставиме листите до Државната изборна комисија да бидат прифатени и после сега ќе има и промоција, а во недела, како што кажавте, ќе има промоција на програмата. Благодарам. Фала ви.